Може би ви изгледаат многу, ама и навистина се многу. И немав друг начин како да ги подигнам сите, затоа што, ете, морав вака во една рака сите да барем дел од нив да ви покажам. И ова се само дел од освоените медали на клубот за боречки вештини, насловен како лидер, инаку од Виница. Ова се само дел од нивните освоени медали, споменав, а во нашето студио имаме голем број од нивните освоени пехари или пак признанија, дипломи и што се уште не. Навистина, големи успеси за краток временски период. Но за сето она што го имаат постигнато и за каков клуб за боречки вештини станува збор, што е она што е интересно таму и што се може да вежбаат, особено најмладите генерации. А со мене во студиото имам тројца млади момци и заедно со нив и тренерот. Од мојата десна страна е Лука Змејковски, без ми кажа, исклучиво да не го спомнувам вто. Добро утро, добар ден. Добар ден. Добар си? Да. Концентриран? Да. Максимално? Да. Како се концентрираш? Убаво. Симпатично. Да. Супер. Заедно со нас е и нивниот тренер Дарко Гуцевски, тренер во Лидер Виница. Дарко, здраво. Здраво. Поздрав до сите гледачи на емисијата. Благодарам на поканата. Имаме двајца прекрасни близнаци кои што се исто така дел од Лидер Виница, Јани Постолов и Јане Постолов. Добро утро и за вас и добро ни дојдовте. Како сте сите вака? Добри, убаво расположени за да си правиме муабе за она што вие го правите. Обично секогаш им се дава предност на тренерите, сите, не знам, се воодушевуваат на нив, јас па ви се воодушевувам на вас. Јани и Јане, како започна вашата приказна и со што се занимавате еве во клубот за боречки вештини Лидер од Виница? Па, кога тргнавме првиот пат, бевме прво во карате, па потоа почнавме со кикбокс. И така се повеќе и повеќе донесувавме успеши за клубот. Зошто, не знам, кикбоксот го замени каратето или таму некако повеќе се пронеда? Па сега за сега вежбаме и кикбокс и карате. Во еден тренинг заедно се. Колку години имате со брате? Сега имаме 10. 10 години. Од колку започнавте да се занимавате еве со вакви? Започнавме од 6 години. Што ве мотивираше? Ајде, бато да каже нешто. Што ве мотивираше да почнете да се занимавате еве со карате? Кој ви ја, не знам, некој ви каже, ве посочи? Па, тато ни каже да почнеме да вежбаме нешто. И од првите отидовме во друга сала. Па после се вративме во нашата сала и таму почнавме да тренираме карате, па потоа после неколку години кикбокс. И какво е чувството еве кога ќе се облече кимоно или пак не знам кога ќе стартува одредена, не знам, борба? Што е она што вам лично многу ве мотивира и ви дава еден дополнителен елан, една убава енергија да продолжите да се занимавате? Епа, како да имаш трема да едва и чекаш да се бориш. Супер, Лука. Од колку години ти почнеш, со што се занимаш? Карате или кикбокс повеќе? Кикбокс. Зошто па и ми личиш за кикбокс? Зошто кикбокс? Затоа што прво јас почнав со карате, тоа не беше многу убаво и потоа почнавме со кикбокс и тоа повеќе ми се допадна и почнав повеќе да вежбам кикбокс. Супер. Колку години имаш? 9. 9? И на колку години почна да се занимаваш еве со овака борички вештини? На години бех. Пред 3-4 години? На 6 години. 6 години? И тебе што те мотивираше еве, тоа што ги прашавме Јане и Јани? Е, па мен ме мотивира затоа... Да не се типаш многу во слободно време? Да. Да! Ау, да станам ја! Или ќе ме браниш други ако сакаат. Дарко, што представува Лидер Виница како клуб за борички вештини? Што се опфаќа? Значи, клубот за борички вештини Лидер вежбаме повеќе борички дисциплини. Значи, имаме карате, кикбокс, вежбаме крафмага,
што е, можам да кажам дека сме, е да кажем, први во Македонија. И дисциплина санда, значи. Што е тоа? Сандата е слична на кикбоксот, значи со тоа што се дозволени фрлања, а одборење и од џудо со мали разлики, значи има разлики од пример во борењето може со коленото на татамито да допре, овде не може со колено да допре, некои мали разлики има, али горе дисциплина слична на кикбоксот. Mm-hmm. Зашто вака постои, не знам, поголем интерес, карате, не знам, одредени други видови на борички, вештини? Како е во Виница, кога станува збор за овие спортови? Па види, кај нас, значи, интерес имаме, значи, највеќе за карате и за кикбокс. А нормално карате, пошто не е фул контакт борба, може да се вежбаат, например, и кати, а може да дојдат, значи, помали деца, кај шо вежбаат кати. Борбите не са толку екстремни, да кажеме, како во кикбоксот. Што е со овие фотографии? Еве гледаме инсерти, од каде ни се овие? Овие фотографии се државни првенства во кикбокс, кај што имаме учествувано. Моментално имаме 7 државни првенци во кикбокс, но не може сите да дојдат нормално во емисија. Ова ни е последна, бевме во Бугарија, меѓународен надпревар, каде што учествуваа 6 земји. И освоихме 2 први, 2 втори места. Нашите надпреварувачи дури има и по 3 борби во лоу-кик дисциплина. Моментално, значи, споменав дека имаме 7 државни првенци. Тука ни е Јани, кој што Јани Постолов, значи, 4 пати поред зима државен првак на Македонија во негова конкуренција. Исто тука и Јането има земено државен првак на Македонија, Лука Змејковски. 2 пати поред зима. Значи он до души 2 пати се натпреварува, неле 9 години е, и 2 пати зима. 100% исто. Исто и Јани 100% научено, значи. Браво, па не имаше до сега, да, да, до сега немаат пораст, така да кажеме, што не значи дека ќе немаат, нели, тоа и поразот, од поразот може да се учи. Да, се научи, да, нешто. Да, да. А одите ли ја некој, не знам, меѓународен натпреварување? Да, одиме на меѓународни натпреварувања, меѓутоа финансискиот дел ни е малку послаба страна. Гледаме да одговориме таму кај што можеме, нели, кај што ни е поблиско да отидеме. А пример одиме Србија, Бугарија, а Грција имаме одено, имаме одено во Унгарија, значи и сегде можам да кажам дека имаме земено први места, значи ако отидеме со 4-5 души, да не речам 5, може но и 5 златни, а сигурно 4 ќе земеме, значи од тоа што покажуваат и пехарите, значи каде да отидеме. Епа да, би сакал сега малку да ги позборуваме и за добините признанија, пехари, дипломи, што се уште не, па би сакал малку и да ни подобјасните, ни донесовте голем број на признанија, може малку дел од нив да раскажеме од каде се? Па ова се признанија, значи ова се дел на спортистите. Пехари, дел има на клубо, пример кај што имаат прогласувано за најдобар клуб, пример со повише земено медали и така. А дел се, значи, на спортистите. Тие кај што кој отиде, значи, кој земе прво место, го следува, да кажеме, пехар. Супер. Колку членови има во Лидер Виница? Моментално, ако земеме, значи, сите овие борачки дисциплини, карате, да, карате, кикбокс, крап, марка, шо вежбат, членуваат околу 45 членови. На возраст од? Па, овие што се карате и кикбокс дисциплините, имаме, значи, од мали, значи, еве, од 6 години и 7 почнат да доваѓаат кај нас да тренираат, па до, да речеме, до 20, највеќе ми се движи оваа бројка, значи, може да се вежба нормално и после тоа кај што више почнуваат и со професионално некој да се бави. Меѓутоа кај нас е проблем тоа што е мало местото и обично овие што се средна школа, кога ќе завршат со средното, одат, нели, во поголем град или кај нас сега модерно е да се иселуваат луѓето или ќе замине во странство. И тоа ни представува проблем, значи, мислам, мене ни представува проблем. И тоа е гледање на поголем град. Да, обично или ќе продолжи на друго место, или значи ќе се откаже од кај мене.
Затоа моментално се ни и членовите, да кажеме, помали до средно возраст. Имаме исто и средношколци што се државни прваци, спомнав, нели? Додека Крав Магата, кое што е самоотбрана, имаме повозрастни членови, значи, тоа се обично членови над 18 години, кои што сакат да учат самоотбрана и такви работи. Тоа, мислам, поголемиот дел од овие боречки вештини кои што ги споменувате, вака, не знам, се доста актуелни низ држава. Можат ли во, не знам, приватниот живот да најдат одредена примена? Предпоставам дека повеќето се за, не знам, за самоотбрана, нема боречка вештина која би представувала, да, не знам, агресивност. Значи боречките... Затоа што спорт си е спорт. Да, значи боречката вештина пред се, можеме да кажеме дека се учи за самоотбрана. Нормално не служи за да прави некои проблеми или да нападја некој. Нема резултат да има таков спортист, значи тоа не е спортист, значи нема да има резултат прво, да. Затоа што ако почне он со кривични дела или такви работи, да, затвори, само тој ќе изгуби. Нарушува, да, неговиот спортски, така, не знам, да, ангажман, како да кажем. Се нарушува, едноставно ќе изгубиме, ако е кикбоксер, значи покрај што треба да знае техника, тој мора да биде и кондиционно добро спремен. Да. Ако отиде, пример, во затвор, нели, не може таму да биде спремен. Значи мора цело време да се одржава и да вежба. Некој што ќе паузира, мора, ако е бил добар и да е шампион и било што, значи он ќе мора, ако има некоја пауза, 3-4 месеци да се враќа најмалку кондиционно, значи што значи тука губи од напревари и автоматски губи како спортист. Да. Не може да, значи исклучиво само самоотбрана, значи. А другото се подлежи под закон нормално. Да, ајде ќе се навратиме подоцна и за, не знам, престоните надпревари или пак она што би следело. Јане и Јани, си раскажавте се убаво. Прекрасно на почеток. Сте имале ли заедничка борба меѓу себе? Да, да. И? Како беше? Па, добро. Кога има првата борба, јас спротив него бевме во Скопје. Што јас го земав првото место и тоа во финал се паднавме заедно и јас го победив и земав прво место, тој втор. Што имаш ти да кажеш како контрааргумент? Му попушти? Не. Не? Подобар е за нијанса? Да. И малку повеќе е подобар не за нијанса, уште повеќе е подобар. Браво, супер. Па тоа е одлично признание. Кои ви сте вашите, може би, не знам, следни апетити или пак што на што сакате во останатиот дел или пак овој период да го освоите, да стигнете до одредени освојувања? Па, да продолжам со кикбоксот и да стекнувам нови... Што најмногу бара Дарко како тренер? Па, да биде дисциплинирано, да го слушаме тој што ќе ни каже и тоа. Супер, а го слушате? Лука, ти слушаш ли? Да. Се из нас слуша? Да. Дали ти си имал борба со нив? Не, јас имав со мојот брат борба во Унгарија. И? И... И што? Го победи 100%, се кладам? Да. Па нормално. Ти не знаеш да попуштиш? Браво! Дарко, може само да најавиме уште за крај што е оно што ќе следува во следниот период? Имате ли некои активности? Па во следниот период, да, имаме некои активности. Сега ќе има, значи, меѓународен надпревар во Ниш. Планираме да отидеме таму. Ќе учествуваат 15 земји. Следно е државни првенства. Планираме да одеме во Босна, значи преку кикбоксот, исто и карате државни првенства, неколку меѓународни надпревари. Сето она што можеме финансиски да го издржиме. Да. Супер, ќе ни биде задоволство да дојдете со резултатите што ќе ги освоите на следните надпреварувања, да бидете заедно со нас овде, да покажеме уште дело од вашите признанија, уште од вашите пехари, медали освоени доколку ги има, и се гледаме повторно во некоја следна прилика и поздрав за цела Виница. Може? Ви благодарам за поканата и за
честитките и за успехот што ми пружите во програмата, да, еве да се презентираме ние Виница како мало место, меѓу тоа да покажеме дека и таму има спортисти. Во карате големи. Да, дека има спортисти, дека можат да се носат рамо до рамо, не само со големи градови, а поголеми градови во Македонија, туку еве излегуваме на страна и таму големи градови од други земји. Супер. Продолжете и понатаму, ни беше задоволство. Ние ќе продолжиме и со останатиот дел од денешната емисија, она што следува во продолжение. Лука сака многу да слуша италијанска музика. Лука, феличита, ќе ти се допадне 100%.